Делчево се подготвува за два големи настани, најави на денешната пресконференција градоначалникот Горан Трајковски. На 7 август во Делчево се организира бизнис форум во рамките на кампањата да ја поддржиме приказната на Делчево и традиционалниот меѓународен фестивал Голачки фолклорни средби. Трајковски забележа дека на бизнис форумот ќе бидат представени можностите за развој инвестиции кои ги нуди Делчево. На бизнис форумот очекуваме присуство на сите наши пријатели од општините со кои сме збратимени, од нашите соработници од земјава и странство, од представници на бизнис секторот, нашите иселеници, па точно затоа го организираме овој настан на овој датум кога нашите иселеници се дома. Целта на бизнис форумот е да се видат перспективите за развој на општина Делчево, да се слушнат предлозите од бизнис секторот и нивните идеи со кои може да се дореализираат започнатите проекти и да се создадат нови. Делчевскиот градоначалник најави дека вечерта на 7 август во пресрет на 24-тото издание на Голачки фолклорни средби ќе се одржи голем концерт на познатиот македонски музичар и шоумен Игор Джамбазов и бендот на Гуру Харе. Предгрупа се познатите млади музичари Шекспир. Настанот е во организација на Општина Делчево и спонзори и во оваа прилика се заблагодаруваме на нашиот музичар, композитор, аранжер Дејан Георгиевски Дзене, кој ни помогна околу организацијата на целиот настан. Со Дзене сакаме да изградиме една нова слика за градот, која ќе се темели на вредностите на музиката и веруваме дека на македонското естрадно небо има квалитет кој што вреди да се слушне. На традиционалните меѓународни голочки фолклорни средби кои се одржуваат ноќта спроти верскиот празник Пантелеј, на 8 август по Крестоименујот манастир, на сцената на отворено ќе настапат 10 културно-уметнички друштва од земјава и од Словенија, Босна и Херцеговина и Бугарија. Меѓународните голочки фолклорни средби годинава се одржуваат по 24-ти пат. Подружката за нивна реализација покрај Општина Делчево е и на Министерството за култура, потоа Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцеров и Агенцијата за потикнување и подршка на туризмот.